СВР Штип и годинава со препораки за граѓаните за новогодишните празници. За оние кои ги напуштаат домовите за Нова година и Божиќ, се препорачуваат посебни мерки за заштита на домот. Да ги затворат и заклучат вратите и прозорците, а доколку се во можност да постават аларми и видео опрема за набљудување, како и да не се остава поголема количина пари, злато и други вредни предмети во домовите подолго време без надзор. Не постирајте и не споделувајте фотографии и информации за патување на социјалните мрежи Facebook и Twitter, бидејќи крадците ги следат и лесно може да видат кога ќе бидете далеку од домот. Освен за заштита на домот, СВР со препораки и за возачите. Да се воздржат од конзумирање на алкохол кога управуваат со моторни возила, да не вршат неправилно и непрописно престигнување, особено на колони возила и на непрегледни места, а брзината на движење да ја приспособат според условите и состојбата на патот, со цел нивна безбедност и безбедност на останатите учесници во сообраќајот. Пиротехниката и петардите и понатаму се голема опасност по безбедноста. Апелираме до граѓаните, особено родителите, да внимаваат на нивните деца, да се воздржат од каква било употреба на петарди и други пиротехнички средства, како и огнено оружје при прославувањето на празниците, не само заради предвидените законски санкции, туку и заради опасностите по безбедноста, здравјето и животот на граѓаните. Од полицијата предупредуваат дека препродавањето и употребата на пиротехника и огнено оружје нема да биде толерирано ниту за новогодишната ноќ. А сите оние кои ќе забележат било какво нарушување на редот и мирот, да го пријават на 192.